Главна тема во овој период од годината во сите семејства каде што има деца од 9 години па натаму е екстерното тестирање. Некои го нарекуваат екстремно, некои го нарекуваат стрестерно тестирање. Она што го правеа родителите и наставниците во изминатиот период е одговараа на прашања за децата кога ќе го добијат предметот кој ќе го полагаат, да можат полесно да го повторат материјалот. И како на лотарија, некои добија 100 прашања, некои добија 500 за првиот испит. На Фејсбук се појави и молитва за екстерното, ќе ја слушнете во текот на емисијата. Вечерва ќе зборуваме за ефектите од екстерното тестирање. Во студиото е господинот Сафет Незири, државен советник во Министерството за образование и наука, порано заменик министер за образование и еден од најголемите поддржувачи на концептот на екстерно тестирање. Професор Елизабета Секирарска, професорка во Средното училиште Перо Наков во Куманово, недобриот просветен работник за 2013 година. Јасна Шуптрејанова, госпоѓата која е за правото и правдата на сите полиња. Можевме да зборуваме и на многу други теми, но вечер овде во улога на представник на родителскиот пленум, односно како родител ќе го опфатиме тој аспект околу екстерното тестирање, и господинот Владо Димовски, активен во наставничкиот пленум, наставник. Ќе ги покриеме аспектите на екстерното тестирање за децата од основното образование. Ви благодарам што сте вечерва тука. Ги немаме во студиото учениците, оние кои се најповикани да кажат што има да кажат за екстерно, поради една проста причина, утре полагаат екстерно. Значи, да почнеме со целите на екстерното. Господине Незири, објективно оценување од наставниците, односно да нема повеќе подарени оценки, усовршен процес на предавања за децата да научат повеќе, поголема сериозност со страна на децата, мораат да учат повеќе кога знаат дека ќе бидат тестирани, дополнете ме ако нешто пропуштам. Дали имате вие анализа во овие 5 години од како се воведе екстерното тестирање? Еве, со првото прашање да почнеме, дали сега оценувањето е пообјективно? Добро, ние како Министерство за образование и наука и како политика на владата на Република Македонија и на времето кога беше изготвено законот за екстерно тестирање, ние верувавме во концептот на екстерно тестирање со единствената цел за да имаме поголема објективност, да имаме поголема транспарентност, за да можеме да ги ставиме во приоритет. Целта ни беше поголемо учење и поголемо вреднување и потранспарентно вреднување, пообјективно вреднување на работата на самите наставници, особено и тоа да биде и се разбира преку децата. Кога велам преку децата, тоа значи преку тестирање, односно екстерното тестирање на децата. Се разбира дека секој почеток е малку тежок. Првите години, условно да кажам, имавме технички поголеми проблеми, ама секоја година навака веќе имаме понамален број, да кажам така, на проблеми технички, можеби и содржински. Се разбира дека не може да се исклучи и денеска да имаме некој проблем во таа насока, во делот на изготвување, односно подготвување на самите прашања кои што ќе треба да бидат сервирани за децата утрешниот ден. Безброј се прашањата тука сега, да не одиме кон прашањата, ве прашав дали имате оценка, дали сега пообјективно оценуваат наставниците? Затоа јас велам дека не можеме со еден збор да кажеме дали нема анализа направена за ефектите од 5 години. Анализа е направена. Се разбира дека врз база информациите кои што доаѓаат од базата, кога велам од базата, тоест велам од училиштата, од основните училишта и средните училишта, сериозноста на наставниците е многу поголема, работењето на учениците е зголемено, влијанието на разните фактори надворешни, особено во делот кога се заклучуваат оценките, веќе е преполовено, да не кажам, веќе оди во таа насока да се намали во голем процент, затоа сите сме сведоци во минатото дека под големо влијание биле самите наставници во делот на оценување и заклучување на годишните оценки или на завршните оценки на самите ученици. Од чиво влијание? Зборам влијание на родители, на разни влијани притисоци, затоа што не видов пример на екстерно тестирање каде што целта ќе биде објективното или необјективното оценување од страна на професорите. Целта на екстерното тестирање секаде во светот на друго место е да се подобри воспитно-образовниот процес, односно да се најдат слабостите и оние институции како што сте вие, како што е Бирото за образование и останатите, да видат со каква состојба располагаат и како да го подобрат
Тоа за учениците да можат во практика да го користат она што го научиле. Сосема поинаков концепт со поинакви цели. Еве, например, како ќе предизвикате поквалитетно образование и помотивирани ученици со базен од 500 прашања кои мора да се учат на памет. Тие се детални, тие не значат проценка на разбирање на суштинскиот концепт од материјата од страна на ученикот. Јас мора да се надржам се пошироко не. Ке се обидам на супократки реченици да ви ги објаснам овие прашања кои што ви ги поставивте. Во никој случај, во ниједна држава, поцивилизирана, да кажам, понапредна, со поголемо искуство во овој дел на образование, со нивните реформи, не може само со еден сегмент, односно само со еден аргумент, да се вреднува работата на еден наставник, односно да се види до кој степен треба да се унапреди воспитно-образовен процес. Или каде се слабости во воспитно-образовен процес. Значи, има повеќе фактори, повеќе сегменти за оценување и вреднување. Ние знаеме може добро дека имаме и евалуација која што се прави на училиштата на самите наставници. Приморани се наставниците, значи едно од показателите, за да биде унапредена нивната професија, редовно да ги пратат сите обуки, сите семинари, за да во нивното досие да се види дека навистина овие не само дека завршиле факултет, за нивната струка, за нивната професионален развој и професионална работа како професори, односно наставници, и тука прекинува. Не, затоа законот вели дека мора и обврзани се. Значи, еден сегмент е екстерно тестирање, другите сегменти, односно елементи за вреднување и издигнување, значи, професионално на самиот наставник е да ги прати сите овие обуки, сите овие семинари, за да се постигне целта, за да нема стагнирање и да остане тоа што го има учено наставникот, односно професор во текот на студиите, да останува на тоа. Затоа велиме дека, пошто вашето прашање беше во таа насока, се разбира дека и елементите од екстерното тестирање се земат во предвид. Замислете сега, голем број на наставници се мобилизираат во текот на годината. Информациите ни доаѓаат. Сега, дали е објективно, дали е квалитетно, тоа веќе можеме да го дискутираме во текот на емисијава. Но, сакам да напоменам дека се мобилизираат наставниците на големо и многу посериозно имаат пристап кон оценување на самите ученици. Професор Секирарска, дали се постигнати ефектите од овие пета година сега, да речеме од 4 до сега години екстерно тестирање? Прво, добро вечер, ви благодарам на поканата и можноста да ги пренесам ставовите од фелата од која доаѓам. Ако треба да одговорам кратко на прашањето, одговорот би бил не. Внимателно го слушав господинот државен советник. Јас ја разбирам намерата на... Сакам да ја разбирам. Сакам да верувам дека е благородна во старт, меѓутоа работите на терен не се толку идилични. Значи, веќе 5-та година го спроведуваме екстерното тестирање. Оно што беше стартно проблем, за жал се провлекува и после толку години. Овде излеков неколку битни поенти, се надевам ке ги од текот на дискусијата ке ги начнеме така. Зошто видите дека не е постигнат ефектот? Господинот Незири е тука и верувам дека е расположен да ги слушне сите критики за да се промени концептот, да се надевам. Значи, јас се надевам дека се ова што ќе го кажеме тука од позиција на наставник, родител и наставник, нели, ќе биде сватено добронамерно и ќе биде сватено не како критика, него како начин да се подобри, затоа што доаѓаме од фелата која што навистина има сериозни проблеми, која што со оглед на се мора да се подсетиме дека продуцира луѓе за понатаму во било која друга сфера. И затоа мора да биде безпрекорна. Инаку ќе има потешкоти секаде како што гледаме дека има. Би кажала вака, значи излеков неколку битни поенти, мада е ова навистина една огромна тема и ќе ви требаат веројатно 5 емисии за да ги разговараме сите. Меѓутоа вака, би сакала да слушнам еве од позиција на наставник и го носам ставот на моите колеги. Зошто според критериумите разработени од Бирото за развој на образование се инсистира на оценување според Блумовата таксономија, нивоата кои треба да бидат опфатени, подоцна ќе зборуваме малку повеќе за тоа, а преку екстерното тестирање, она на кое ние инсистираме цела година и користиме еден богат инструментариум за следење на секое дете, затоа што индивидуа и мора да биде следено од различни аспекти, сето тоа паѓа во вода и нашата оценка градена низ еден комплексен процес на следење на сите негови аспекти на израз во текот на годината се сведуваат на еден тест, кој подразбира 30 прашања. Да, тоа е едно. Друго, кога ние би биле фабрика, да речеме, кога образованието би било стопански субјект, знаеме дека секоја фирма, наедноставно кажано, има интерна контрола.
благодарение на инсистирање на екстерните евалуатори од различни провиненции кои доаѓаат во текот на годината, се изгуби основната функција на внатрешната контрола. Ние станавме лоши учители, затоа што сме под притисок, затоа што се изгуби улогата на, например, стручните активи, што е едно од виталните тела, каде што треба да се разговара за, ако имаме проблем со ученици, а имаме, да сами да ги наоѓаме механизмите преку кои ќе го поправаме тоа што е таква состојба, а не преку ова што не се покажува. Добро, за сега благодарам. Јасно, вие велите политика на иновативност и креативност е добре дојдена, се разбира, но не е насочување на децата кон меморирање. И сакам да биде јасно од оваа емисија да не ни се стави забелешка дека ние не сакаме нашите деца да учат, напротив, сакаме да се унапреди образованието и да учат, се разбира, децата, меѓутоа и наставниците, и родителите, и структурите кои што се во овој процес се незадоволни, значи треба да најдеме начин како тоа да биде унапредено за ефектите. Јас верна на своето име и на својот критички став нема да се извинам, ова што ќе го кажам ќе биде критика и ќе ја кажам директно за да се разбереме зашто полку со време. И мислам дека е време да научиме дека критиката е корисна, дека никому нема да падне круната од глава, дека она што би ангажирале консултанти и би ги платили илјадници евра, можат да ви го кажат и оние кои што се директно вклучени во образовниот процес, и учениците, и наставниците, и ние родителите. Значи, за критикувањето ќе почнам од самиот концепт од воведувањето на екстерното тестирање. Ние слушнавме неколку различни декларативни објаснувања зошто се воведува екстерното тестирање. Ниедно од нив не се совпаѓа со содржината на екстерното тестирање како што го гледаме сега. Ако е тоа проверка на знаењето, знаењето е нешто многу пошироко, особено сега во 21. век. Го гледав испитот по историја за 8 одделение. Речи се сите одговори се бројки. Која година е крунисан пашата во Босна? Која година бил не знам кој конгрес? Која година била не знам што? Значи тоа е податок, тоа не е знаење. И сосема ирелевантно од денешна перспектива дали нешто се случило 1872-та, 1873-та или 1874-та. Она што не учи историјата, например, е тие работи да ги поврземе во пошироки концепти, да видиме како се случувале, како се развивала нашата цивилизација, како се развивале општествата, кои настани предходеле, следеле, како се развивале настаните. Истото можам да го кажам за секој предмет. Значи, она што екстерното тестирање тестира е меморирање или препознавање на податоци. И тоа е нешто многу жално. Не само за мене како родител кој што го жали времето што неговите деца го поминуваат меморирајќи податоци, туку и за мене како граѓанин во ова општество во кое што децата уште во основно училиште ќе почнат да сваќаат дека тоа е знаење. Знаете ли што правите со тоа? Со тоа ги обесхрабрувате умните деца кои сакаат да учат. Затоа што умно дете кое што навистина знае, кое што го сака предметот, например во некое прашање ќе препознае која е темата на романот Девојките на Марко за 8 одделение. Умно дете кое што сака да чита, знае дека ниеден роман нема само една тема. И сега треба да погоди која од неколкуте теми што ги препознало, ја имал на ум составувачот на тестот. А она дете кое што учи на памет, ќе се снајде и Тарпејовски, ќе си ги побара одговорите, ќе си го заокружи точниот одговор и ќе добие можеби повисока оценка и што е најлошо, не бидејќи ние децата ги праќаме во школа за знаење, а не за оценки, ќе мисли дека тоа е знаење. Значи, ќе му се создаде сосема погрешна представа за тоа што е знаење. И уште само да заокружам, сега, бидејќи сум реагирала и со приговори на вакви повеќезначни одговори. Значи, имало ги погледнав оцените и видов 3 прашања каде што одговорите не беа еднозначни, каде што моето дете конкретно дало друг одговор кој што е исто така точен. И јас педантно го напишав приговорот и се повикав точно на страницата од учебникот каде што се вели дека е точен одговорот и на моето дете. Што се случи? Го добив одговорот, излезе дека сум една од ретките кои што воопшто добиле одговор, сите 3 приговори ми беа прифатени, но моето дете не доби додатни поени. Тие одговори во тестот на моето дете биле поништени. А кај другите деца кои што дале ист таков одговор, но родителите не реагирале, тие одговори и натаму се важеа. Значи, создавате една целосна конфузија и една целосна неправда. Јас ги разбирам и ги почитувам намерите оценувањето да биде реално
Меѓутоа, покрај тоа, не е оценката и не сме оценката да се наметнува како главен параметар, а со оваквото тестирање правите неправедна оценка. А каде е радоста на нашите деца, што како деца природно имаат радоста од сознавањето? Зарем не треба тоа да им го задржиме и да им го поттикнеме за и натаму да сакаат целиот свој живот да учат? Господине Димовски, напишавте, ако не се лажам, при крај на минатата година читав едно ваше интервју, велите оваа учебна година треба да се одложи екстерното тестирање, да се подготви поголем тим во кој ќе влезат стручни лица од МОН, наставници, практичари, ученици и родители кои ќе направат анализа на досегашниот модел, истражување и да се предложи нов модел на тестирање, бидејќи последиците досега се катастрофални. Да, па најпрво добро вечер, поздрав за гледачите. Она што ние цело време го говориме, дека екстерното тестирање како екстерно тестирање создава стресови, создава трауми кај децата и така натаму, некој страв кај наставниците, се покажа како точно. Од која гледна точка? Ако ние во изминатиот период посетувавме обуки како наставници за формативно, сумативно оценување и така натаму, да ги оценуваме децата во текот на целата година, се доведевме во ситуација со екстерното тестирање да сето тоа пропадне во вода. Нашите обуки, нашите залагања во текот на годината, тие наши тефтери во кои ние си водиме евиденција, бидејќи децата не се оценуваат само на квиз прашањата на екстерното тестирање со еци пеци пец, па кој одговор ќе бидне ако не ги знае. Се оценуваат за редовност, дисциплина, писмени, усмени одговори и така натаму и така натаму. Да не ги редам сите аспекти на оценувањето. Во тој дел екстерното тестирање доживеа неуспех. Затоа што оние деца кои во текот на годината покажале некои одлични знаења, на екстерното тестирање извадија послаби оценки. Оние деца кои можеби во текот на годината биле послаби со оценките на екстерното тестирање, како се снашле, што се снашле, Што е веќе проблем за наставникот? Проблем е за наставникот, апсолутно. Не се работеше тука нити за казните за наставниците, нити за наградите и така натаму. Зборував јас и минатата година и сега дека концептот на екстерното тестирање не е добар. Не е добар од проста причина што не викаме дека законот, она што господин Незири го зборуваше, дека законот како таков е добар и така. Можеби законот е добар, но за законот не се создадоа услови за да тој профункционира во таа мера во која, да речеме, го имаше Министерството замислено. Имаше, без разлика што господин Незири зборува дека имало одредени анализи, немаше анализи во Министерството. Анализите ги правевме ние, анализите ги правеше според годишниот извештај на Државниот завод за ревизија, анализите ги правил Државниот завод за ревизија, а не ги правило Министерството. Значи, контролниот механизам прави анализи на она што треба Министерството да го направи, што обратно се поставени работите. Потоа, концептот на екстерното тестирање доведе до многу дилеми. Дали ќе има, се сеќавате, господин Незири знае дека се потпиша една спогодба помеѓу Министерството и синдикатот и така натаму за неказнување на наставниците и така натаму, као некоја олеснителна околност во тој дел. Токму заради тоа беа моите и залагањата на колегите да се одложи тоа тестирање, да видиме, да направиме една подлабока анализа што понатаму со екстерното тестирање. Не бевме ние против екстерното, да се укине и да завршиме со тоа. Екстерното тестирање и според мене треба да служи за статистички податоци, да се види каде е успехот поголем, каде е успехот помал, за во наредната учебна година да се посвети поголемо внимание. Тука да се направат одредени статистички податоци, да се добијат дали руралните, урбаните средини, да речеме мешано етничките училишта, чистите национални училишта и така натаму. Сите тие податоци требаше да ги имаме на маса, за да можеме и ние како наставници, за да може и Министерството врз основа на таквата анализа за таму каде што има послаби резултати да се променат програмите и пристапот. И програмите и да се посвети поголемо внимание. Дали мислите дека не беше фер од страна на СОНГ што по договорот кој што не е многу цврз, значи привремено нели се запре тоа казнување на наставниците, се замолче целата работа и сега апсолутно целиот товар падна на децата. Првата цел која што му беше на Министерството да се оценат објективните оценувања од страна на наставниците, дали се такви или не се, односно да се направат објективни.
Јас не знам- Останува прашањето сега зошто се Јас не знам на кого му текна да направи таа спогодба, дека со таа спогодба наставниците ќе бидат растеретени од притисокот ако не се казнети. Наставниците се оптеретени заради оптеретувањето на децата, не се заради казните што ќе дојдат од министерството. На крај краиштата ние во пред да се потпише таа спогодба, за која сметам јас дека недоквакана спогодба беше апсолутно, без никакви аргументи, без никакви анализи. И пред тоа имаше казнети и наградени наставници. Показателите ги имаше и во јавност. Се случуваше на еден наставник да работи во две училишта, во едното училиште да е награден, во другото да е казнет. Како тој наставник ќе го оцениме? Токму заради тоа имаше зборувам. доста до вас упатени Да, прашања. слушам внимателно тука и добро, јас ќе се обидам на некој начин не да се одбранам, туку да сублимирам и да се обидам на некој начин со факти и аргументи да видиме што можеме нешто заедничко да извлечеме се до ова тука. Ние не ме нападнавме, Не, надевам го разбирате тоа. мислам, Критиката немојте е погрешно корисна за сите. да ме сватите во таа насока. Тука се гледа дека понекогаш се поставува прашањето сите имаме деца, сите сме родители, некојаш некое време сме учеле некаде, сме завршили значи образование и високо сме и предавали. средно и да, точно така. Добро знаеме која беше улогата на наставникот. Која беше вредноста на наставникот. Колку се залагаше наставникот пред се. Која почит беше кон наставникот од страна на ученикот. Сега, ако гледам од оваа дистанца, имам доста коментари и други размислувања какви биле, какви се сега. Се поставува прашањето. Некој вели да се направи анализа преку екстерно тестирање за да се видат програмите. А зошто да не се види и улогата на наставникот до даден момент? Често пати кај нас доаѓаат информации, жалби, поплаки од страна на родителите за неколку наставници, поедини наставници во некои училишта, основни или средни. Дека наставникот не доаѓа редовно, нема дневна подготовка, нема месечна, нема тематска, не употребува никакви методски средства, нови и така натаму, нагледни, што да кажам. Значи, некако на некој начин, значи се многу либерализира во нивната работа. Сега, ние не велиме дека намерно сме направили да ги казниме наставниците, дека намерно направено да се казнат учениците, туку беше еден механизам, како почеток, да се отпочне од нешто. Јас не велам дека идеално методата, односно концептот и моделот на екстерно тестирање, дека секој концепт и секој модел ги има своите слабости. Не случајно ние ги правиме овие јавни дебати. И ова е јавна дебата, која што целата јавност слуша. Јавни дебати држиме и по училишта и невладните организации кои што се занимаваат директно, значи, со образовните проблеми и предизвици. Значи, овие ние ги имаме предвид. Сега, што е работава друга? Велиме 500 прашања. Мислам, вие кажавте. Да. Нека да има 400, нека да има 200 и така натаму. Значи во зависност од Да, колку зависност упатени од да има. да, Бројот точно. на часови. Да, бројот на часови. Може би концептуално преизвртени се некои работи, но една работа можам да ви кажам дека овие прашања треба да им служат на учениците само повторување, односно подсетување на тоа што го имат учено. Логички зборувам сега, ве молам. Не е така. Не, добро. Не, Не, апсолутно не, не. може само да завршам. Да, Што беше концепт, што беше целта? Што беше целта? 3 дена или 2 дена, се немојте да ме фатите за збор, излегува кој предмет се. Да, 3 дена. Значи, Дена пред, да, пред полагање на детето. Не велиме дека е идеално. И јас иако го спомнав ова. Значи, се може нешто да се интервенира. И јас сум поборник на сето тоа, сето таму, кај што има, и може да се евидентира, и да не кажам тој збор медицински да се диагностифицира слабоста, може да се интервенира и таму. Но, една работа треба да ни биде јасно, дека не може да се укине екстерното тестирање, туку добро би било да се интервенира во концептот на екстерно тестирање, Така, сега, за да биде говориме, прифатливо, Едно значи, нешто мене што не ми е јасно, само кратко ќе ве молам да ми одговорите зашто ќе одиме на прашања од присутните граѓани. Велиме дека екстерното тестирање се воведе бидејќи во 2000-та година на меѓународното тестирање, на меѓународната проценка, нашите ученици покажаа недоволно знаење, не сме задоволни од резултатите. Тоа се направи 2000-та година, исто такво меѓународно тестирање 2015-та, ако не се лажам, на деца од 15 годишна возраст. Имаме ли подобри резултати? За жал немаме некои подобри резултати. Имаме 5 години екстерно тестирање. Немаме. Добро, немаме. Второ,
Ако заради тоа го воведуваме екстерното тестирање, тоа значи дека сакаме нешто да направиме за децата да ни бидат подобро образовани. Не. Друго прашање е дали се добри наставниците, дали се смениле од минатото до денеска, веројатно има други начини тоа да се поправи. Значи во концептот на екстерното тестирање мора прво да разграничиме ќе останеме или на тоа да ги контролираме наставниците, се извинувам вака што зборувам преку екстерното и преку наметнувањето на овој дополнителен стрес и огромен материјал за меморирање на децата, или ќе одиме кон формирање на диагностицирање на проблемите и формирање на еден подобар, поквалитетен систем на образование. Затоа јас се реков пред малку. Значи, не е само еден механизам за контрола на наставниците, да ни биде јасно. Тука е Државниот просветен инспекторат кој што прави евалуација, кој што има одреден временски период кога се прави тоа. Ги имаме, значи се контролираат и се не реков јас дека јас поставам друга дилема. Океј, знам што сакате да кажете, вие го поставите вашето прашање. Во делот дали само од ова се контролираат и се врши контрол врз наставниците? Не е тоа моето прашање. Моето прашање е дали нашата целта на оваа држава за екстерното тестирање е проверка на објективноста на оценувањето од страна на наставниците или треба да биде целта подобрување на воспитно-образовниот процес од кој што децата ќе излегуваат со поквалитетно образование. Замислено, значи беа и објективното оценување и издигнување на квалитетот. Значи преку објективно оценување, дали објективно е оценувано ученикот од страна на наставникот, на тој начин го мотивираш или го мотивираш наставникот да работи малку повеќе од претходната година. А не мислите ли дека квалитетот на образованието ќе се мотивира повеќе доколку нема оценки, доколку децата немаат представа што направиле на екстерното тестирање, но добиете представа вие и другите институции и преземете нешто онаму каде што има се размислуваш на учениците да наведам нешто што тие лани ви го испратија како предлог додека траеше средношколскиот фронт. Бидејќи во вашето прво обраќање јас препознав дел од критиките што ги добивте тогаш од средношколците, тоа многу пријатно ме изненади, само што потоа непријатно ме изненадува што тоа не се одразило на содржината на тестот. Затоа што вашето министерство доби дописи минатата година, 3 или 4 дописи од средношколскиот пленум, претходно доби од студентскиот, од наставничкиот, од професорскиот и сето тоа заедно беше една многу темелна анализа. Конкретно јас сега ќе зборувам за да се надоврзам на овие на прашањата на Лидија и ова што се зборуваше за анализите. Средношколците лани ми се чини во третиот допис предложија тестирањето да се анонимизира. Значи, да полагаат тест, но при тоа да нема елементи на овој наставник ми е симпатичен или овој наставник ќе ни ги каже сите одговори однапред за сите да добиеме петки или овој наставник ќе се заканува на кецашите да не направат добар тест затоа што во тој случај ќе го казнат. Затоа што имаше и таков случај од пријателка наставничка што и рекле дека таа строга и праведна наставничка која што многу работела со учениците за да ги доведе до тројка, тие и рекле дека си го добиле тестот и сега ќе ја казнат затоа што сите ќе добијат петки на тестот. Значи кажувам на страна на наставниците, иако сум родител и кажам како родител кој што мисли дека наставниците ние треба да соработуваме и вие секако сите за доброто на децата. И тогаш со таквото анонимно тестирање вие би можеле да направите и многу поpreдлабочена анализа. Значи не само дали е поединичната оценка објективна, туку вие би можеле да видите дали се проблемите системски или пак се индемски за некој предмет или за некој училиште. А бидејќи лани сте ги добили овие сугестии, дали одговоривте на некој начин, дали размислувате за тоа? Програма не одговара на менталните капацитети на учениците, дали учебниците се неквалитетни? Целта ми беше пред малку зошто е направено пред се екстерно тестирање, која беше целта. Концептот зошто е направен вака. Размислувајќи сега меѓу големите браници, да кажам, јас на законот бев јас како заменик министер го бранив законот собрание. Сега, во тој дел ние на нас ни изгледаше дека ќе профункционира онака како што ние го замислувавме, дека ќе има вакви, значи, грешки во толкувањето, грешки во изготвување на тестовите, дека ќе има вакви проблеми кои што веќе се надминати, не се како што беа во првата година. Океј, не сакам дека се амнистираме онака или овака, но јас уште еднаш констатирам дека ние сме готови како Министерство за образование и наука од сите дебати, од сите предлози да видиме што можеме да смениме и да адаптираме според нашите услови за да бидат задоволни сите страни. Би можеле сега да се изјасните што мислите за предлогот анонимно? Не можам сега, не можам. Дефинитивно не се може, значи парцијално ние да дадеме сега некое мислење. Затоа што мора да се склопат сите, да кажам, коцки овдека, да се направи еден концепт кој што одговара на условите на Република Македонија. А него ни отфрлате, нели? Не го ни отфрлате тој предлог.
Не дека еден предлог, има повеќе предлози. Добро. Сега не можам да се изјаснам за едниот или за другиот предлог. Не, јас се извинувам. Затоа велам мислам дека грешите во тој дел, бидејќи имавте време од цела година и нешто за тоа да го направите како министерство. Бидејќи анализите ви беа доставени минатата година од март до мај. Сите анализи и од средношколскиот пленум, и од наставничкиот пленум, и од експерти, и така натаму, и од студентскиот, малце високото ќе го оставиме затоа што тие формираа некои работни групи и така натаму, сосема друга тема е. Зборувам за основното и средното образование. Сите анализи беа направени, сите анализи беа доставени во министерството. Јас не викам дека вие како Сафет Незири треба да ги браните, како наш колега поранешен и така натаму, кој предавал во средно образование, дека можете да ги одбраните. Не се брани тоа. Не пробувајте да одбраните нешто од министерството што не се брани. Неодбранливо е тоа. Од кои причини? Една цела година правени анализи и малце повеќе, за сега да слушаме дека ваквите дебати и така натаму ќе придонесат за измена. Не можат да придонесат. Ако до сега не придонеле писмените концепти, кои се правени, стручни анализи, искуства од западните земји, искуства од скандинавските земји и така натаму за екстерното тестирање, понатаму не може, затоа што во 2017 завршува проектот на екстерното тестирање. И се нема веќе време за сето тоа. Токму заради тоа оваа година дали воведовте нешто, дали применивте некој? Во првиот дел токму затоа реков дека законот како закон не го спориме ние за екстерното тестирање. Законот си е во ред, но за законот да се спроведе онака како што треба не се создадоа услови. Да, и простете уште една работа, значи не се работи за нијанси. Се додека прашањата, се додека содржината на прашањата тестира само помнење на податоци, тоа нема никаква врска со знаење и ќе ми простите, ќе бидам многу груба, ама сакам да ви оставам впечаток. Тогаш немаме работа со образование, имаме работа со дресура. Децата да запаметат, да препознаат. А образованието, знаењето треба да е нешто многу пошироко. Не можам да се сложам со вас дека сите прашања се само податоци, односно табеларни прикази или податоци, така натаму бројки. Не е точно. Знаете што бидејќи е пета година, дури оваа година во некои предмети јас забележувам почеток на реченица која што треба да се заврши исто како што е напишано. Значи, не може да биде, на пример, податок историски, пошто по вокација сум историчар. И ги знам овие податоци, а не може да биде исто, на пример, предмет, не знам, биологија, хемија или некој друг предмет, сега не сакам да се надоволжам да ги спомнам. Не се сите како што вие велите дека само со податоци се разбира дека тие прашања кои што се како што се досега направени. Не велам дека се идеални. Затоа јас не сум од тоа дека не треба да се смени концептот на екстерно тестирање. Дека треба да се седне, треба да се разговара, треба да се види, да се најде решение, да се зема некој модел од каде што е успешно изведено во странските земји, но не да биде здраво за готово да се донесе во Македонија. Но нашиот модел го нема никаде во странските земји. Без разлика на тоа дали го има или го нема. Професорката сакаше само да завршам. Значи ние да го донесеме модел кој што ќе ни одговара на нас. Значи да го прилагодиме според нашите услови. Ама тоа не значи дека уште еднашка можеби некој погрешно, веќе некој медиуми погрешно ме интерпретирал денеска, дека Сафет Незири бил против екстерно тестирање. Напротив, не сум против екстерно тестирање, треба да има екстерно тестирање, но треба да се најде модул, форма или да се седне, да се смени. Ако се мисли од надлежни, компетентни институции, односно и лица во нашите институции, за да се смени моделот и концептот кој што ќе биде прифатлив. Ама надлежните прво треба да ги слушнат овие луѓе кои што ги детектирале слабостите. А ова е, господин Незири, пета година на спроведување. Не сакам да навлезам затоа што првите 2-3 години се разбира дека не може за првата година. Петата може. Не, само момент. Не може за првата, втората, третата или четвртата година на крај да кажат да донесете вие заклучок дека не чини ова или таа. Значи мора еден временски период да помине за да се знае, да се констатира, да се донесе заклучок дали чини или не чини. Сега врз база на ова што ние мислиме дека и реакциите се разбира на сите таргет групи, кои што се наставници, родители, ученици, па невладини организации и така натаму, медиумите, вие тука што сте, значи и ние се сложуваме дека треба да се седне и да се види, да се најде ново решение и концепт, али не, јас мислам дека не би требало да се пристапи со негативна енергија. Далеку од тоа, значи да се најде концепт, а не унапред
да се каже дека ова не чини и треба да се отвори. Со негативна енергија после, нема не да се однапред. пристапи. Така. Со негативна енергија нема да се пристапи само тогаш кога ќе имаме една отвореност да ги сослушаме оние кои што ги детектирале проблемите и кога ќе одговориме на некој начин како институции на тоа. Бидејќи доста време чекаме. Само кусо професор ќе бидејќи баравте збор за да може Ако сакате може со прашањата па после ќе се Добро, надоврзам. Нада Ралич го поставува првото прашање. Повелете, господина. Едно прашање до господинот од Министерството. Како ќе објасните фактот свидетелство во кое што има негативна оценка, единица, и со тоа ученикот ја завршува годината? Сите знаеме дека единицата е оценка со која што не се поменува. А имаме многу ситуации такви кога учениците добиваат негативни оценки на екстерното и ја завршуваат годината или одделението. Тоа е многу голем проблем. Да, това се Тоа прашање. тоа со закон е регулирано дека влегува во вкупниот успех просек на ученикот и тоа не влијае во делот на повторување или да оди на поправен испит. Значи тоа со закон е регулирано. Во нашето законодавство и во нашиот образовен систем така гласи законот дека тоа е екстерно тестирање, зашто таа оценка од екстерно тестирање се запишува како посебна оценка, не да влезе во тој истиот предмет во просекот, туку ќе влезе во вкупниот просек на успеот на ученикот. И сега ние не можеме да му дадеме, сега според некоја логика, според педагошка, да му дадеме преода оценка ако ученикот не може да помине да добие двојка. Меѓутоа преоѓа во следното. Преоѓа. Не е пречка законски, значи со закон, законодавството, мислам, законодавецот така вели. Што е тука проблем? Ба добро, ако се повикуваме на закон. На закон, ништо повеќе, ни помалку. Верувам дека е така. Меѓутоа, апсолутно е педагошки, воспитно, образовано, како сакате, недозволиво. Да имате негативна оценка, независно како е добиена. Затоа што она влегува, оценката како таква, недоволен еден, влегува во вкупниот успех на ученикот. Ако може да се надоврзам, вие внимателно ме слушав, рековте пред малце, ако нешто не чинело една година, две, три, тоа не значи дека петата нема да чини. Така. Барате период за да се види дека нештата се добри. Меѓутоа, учениците кои настрадаа во прва, втора, трета, наставниците кои настрадаа во прва, втора, трета, немаат време за чекање ниту за толеранција. Затоа што имаме ученици кои завршија со, како што рече колешката, со негативни оценки, кои имаат проблем после при аплицирање со такви свидетелства надвор од земјата. Затоа што светот е глобален, децата сакаат надвор. Да, имаат проблем. Значи, нив не ги интересира нашата толеранција, ајде да пробаме, ако не првите две, може би дока петата ќе се оправиме. Затоа што во тој период има жртви. Извинете, ќе ве прашам, како вие ги оправдувате ако ученикот добие единица? Како вие оправдувате дека на детево не треба да му... На детево. На било кој, моето може да биде утре, да не му се напише единица ако не знае. Ако воопшто не се обидел да научи. Сега зборувам во база на концептот што е. Не го оправдувам. Не велам дека е окей, дека е во ред концептот, дека не треба да се смени. Но зборуваме сега реално и со факти. Ако детево не знае ништо, ти давам тест, го враќаш празен, за двојка да му пишам, нека и он осети малце, пошто го зима на врат и својот професор и себе си. И затоа стои единицата, за да он знае дека треба да седне, да ја загрее столицата, да научи малце повеќе, да не го стави својот наставник во незавидна положба, па и својот родител. Па сега детето да мисли на наставникот и не знам на кој. Значи, вие добите од еден тест единици каде што децата имаат четворки и видете го проблемот. Дали можем да му одговорам? Да, дебатираме, да, нема проблем ако тоа беше прашањето. Значи, прво овде мора да направиме остра дистинкција за каква единица зборуваме. Значи, едно е да во редовната настава ученик врати, како што велите, празен тест, добро, не научил, добил единица. Меѓутоа, улогата на наставникот е да тоа дете кое во тој аспект не го дало својот израз како што треба, да му помогне да се поправи низ другите форми на изразување. Затоа ја градиме оценката, реков пред малку, низ еден сте биле професор, предпоставувам, така? Да, 10 години. Така, тогаш знаете што оценката значи. Што сама по себе, тоа е конструкт, тоа не е инцидентна работа. Оценката значи дека од различни аспекти, ако не знае да се изрази, јас имам ученик кој има проблем со писмено изразување. Ама кога, тоа многу сакам да го земам за пример, кога го основно испрашувам, секогаш го викам тоа, ајде да се дружиме.
ученикот разговара со мене, он не одговара. Јас го вреднувам неговиот поглед на свет. Јас конкретно предавам менеджмент кај матурантите, само што испратив една генерација. Вака, извините, Не, туди дебатираме тука. Да. Едно прашање. А вие работите во еден колектив, кој што го знам вашиот колектив и ги знам многу колективи, од колегијална страна и од страна како министерство. Колку наставници, односно професорите, вашите колеги или моите колеги, работат на додатна и дополнителна настава? Колку тие работат со деца кои што имат слаб успех и колку тие работат, не велам сите, ве молам, немојте да сватите дека ги генерализираме работите. Добро. Или со деца кои што имат одличен успех. За да можат тие деца да поминуваат 2-3 скалила повеќе. За да кога ќе дојде екстерното тестирање, да имат помалку проблеми. И слабиот ученик. И освен тоа, вие знаете, може добро, се постава прашањето, имаш 3 одговора. И детето кој што воопшто да не бил никогаш на час, само што слушало негде, барем до негде ќе може да се посети да каже каде точно за тоа одговара. зборувам, што одговараат учениците, извинете, само малку. Не, госпоđe, само една работа. Сакам да ви кажам дека не е се црно. Не велам се дека сложувам. прак велам. Не е се црно, пак велам дека има пропусти, има недостатоци, треба да се интервенира. Ама не можеме ние да кажеме дека ова од А до Ш све е негативно. Затоа ве молам, добро би било да бидеме автокритични. Тие деца кои што ние ги пуштаме да влезат на тестирање и кои што добива единица или добива некоја друга оценка која што не содействува, значи понекогаш и родителот, па и наставникот треба да стави прст на чело и да размислува. Каде е проблемот сега тука? Дали во наставната програма? Дали кај мене како наставник не сум ја завршил својата обврска како наставник? Пошто ние имаме разни информации кои што доаѓаат кај нас. Во секое средно училиште кој како што функционира, во основно училиште и така натаму. Кој колку оди на час и кој колку излегува часот. Понекогаш можеби државата и греши во неговите чекори, мислејќи да направи добро, може и понекогаш и грешиме, не велим дека сме тамам работа со звезда на чело, но една работа, мислејќи да ги надминеме овие појави, не се поединечни, значи појави веќе се појавуваат каде што некој друг што треба да ги заврши тие обврски како менаџери да ги контролира наставниците, ова се појавува како појава за да се направи вакви тестирања. Се извинувам уште еднаш. Не, нема проблем ако. Дали можем да ви одговорам? Значи ми поставивте прашање околу додатната дополнителната. Она што е суштински проблем во тој поглед. Мора да се врзе такво нешто со обемноста на наставните програми. Дали вие знаете дека учениците имаат по 33 часа неделно? Да. Значи секој ден имаат по 7 часа. Да. Во моето училиште има деца кои се од руралните средини, кои патуваат, се организиран преоз. Дали да дојде пред часови, па да седи до 8 навечер, или да го задржиме после часови? Значи морате да разберете дека тука има суштински проблем. Овде основното прашање, мислам, по кое би требало, мислам, ќе се сложите со мене, не имаме проблем ние. Не би сакале да се доживуваме како од едната и од другата страна. Го имаме истиот проблем, една фела сме. Така, вие уредувате, ние ја живееме. И се обидуваме да на најдобар можен начин да ги избалансираме работите, ама така е. Значи зошто сметате дека овој механизам вака монструозен, јас се извинувам. Ама јас многу пати сум пишувала и на оваа тема, јас на вистина го сметам ова за, пак се извинам. Ова е во по основ на учениците воспитно образовен геноцид. Јас така го доживувам, така го доживуваат учениците. Како ќе ме објасните, како е можно да ученик кој јас го следам цела година и кој е апсолутен капацитет стојам позади тоа, затоа што уме да мисли, затоа што сите задачи што сум ми ги дала, девојче беше во прашање, значи се завршува, нема изостанок еден единствен, добива 2. Еднакво како што би сакала да ми одговорите. Како е можно да ученик кој прво има 90 изостанок, затоа што училиштето средно како задолжително му е место за забава. Мора да доаѓа, меѓутоа не мора да биде дисциплиниран. А ние не му можеме ништо отиќе го врати назад, затоа што е задолжително. Само да завршам, ќе ве молам. Само да го доформулирам прашањето. Ви извинувам. Да. Ќе ви навлекам во овој дел да ве прашам нешто како наставник. Значи тоа се две ситуации кои мене многу живо ме интересира. Зошто мислите дека овој механизам кој ќе ги коригира тие небулози? Само за вториот не кажавте како оценка. Да, значи како е можно да ученик кој само оценката ве молам за да побрзаме, имаме доста. Да, значи јас мислам дека тој ученик кој не знае кај се наоѓа. Не ги знае професорите кои му и што му предаваат. И што добил на екстерн. Значи едва добива двојка затоа што ќе се извинам. Може ли две реченици само за единиците? На екстерно вади 5. Како ќе ми го објасните тоа? Едно прашање до вас. Повелете.
Ама не објаснувате прашањето. Не, ќе објаснувам. добро. Обавезно ќе објаснувам. Може ќе ми објасните како прашање. И не беше прашање до мене поставено, но Генерално, она мене даваше не, мислење. добро, се обидува професорката да- Она не. даваше мислење. Без разлика на тоа, јас доаѓам од фела, доаѓам од пракса, значи доаѓам како професор. Доаѓа би требало да се професорката разбереме вели, правилно, да, професорката ве сваќам нормално. Професорката вели дека доаѓа некој за забава, некој вака, некој онака. Добро, се поставува прашањето. Каде е педагошкиот елемент, воспитниот карактер овде кај наставникот, што треба да ја одигрува улогата? Ние велиме дека не велиме образовно воспитен процес, туку велиме воспитно образовен процес. А каде сега, е улогата на екстерното тука? Добро. Сега А каде е улогата на наставникот во овој процес? Прво, Добро, и второ, екстерното како тоа ќе го... Второ, се поставува прашањето. Има ученик кој што има добиено од КЕЦ 5 или како рековте, не знам, од единица Има слаба, добива петка. Добива Има петка, петка, добива добро. слаба. Тоа се две ситуации. Имаме ситуации кои што имам слушнато, затоа велам дека е слабалка на екстерното. Морам да ги кажам, Добро, сигурно. може би личи како на одбрана, Сигурно. али ги кажувам и слабите алки. Сте разговарали вие некогаш со вашите колеги кои што учествуваат во делот на тестирањето? Како што? Например, Како составувачи на прашања или во кој не. Екстерно тестирање се врши, например, во дадениот Тестаторите. тестатори. тестаторите, Да, така, добро. за вашите колеги. И тоа е кој што има случаи, значи слушнато директно, дека доаѓа колегата им кажува на некој начин, ја злоупотребува. Што им оддава, одговори на децата? Одговори на некој начин, ја злоупотребува улогата сега на наставникот, на својот колега. Пошто својот колега дава двојка или петка, а добива обратна оценка. На некој начин штета му прави на својот колега, штета му прави на ученикот, штета му прави на системот. Сега. На ученикот не му прави. Не, може и обратно да биде оценката. Се поставува прашањето сега. Дали тука е крива државата, како поим држава, како институција, или е крив некој член од колективот што прави штета? Не, крив е концептот. Не. Концептот е крив, Борец. затоа што треба да се... последица. Еве, ако не се предвиделе да се видат грешките. Јас ќе ви докажам дека државата е виновна според извештајот на Државниот завод за Може би ревизија. концептот е малце несоодветен и државата не може да биде крива. Примерно со годините, со прашањата за историја, кои што бараат само бројки, го кажав не знаејќи дека сте историчар. Но ако 10 години сте предавале, сигурно сте имале ученици кои што ја знаат целата нарација. Знаат кој владетел губел територија, освојувал, се повлекувал и така натаму, нема способност да запамти бројка. И тоа дете може да е одлично, дури суштински да разбира како се движала знае политиката меѓу државите, како се формирале државите и се, а на тестот да добие Дипломатија, единица. фактички. А на тестот да добие единица. Навистина, бидејќи не може да ги запомни Се бројките. сложувам со А вас. навистина да Има знае пропусти, се сложувам историја и да биде реален. Не, се сложувам со вас дека ги има овие пропусти, затоа велам дека треба да се смени. На петата нешто во година делот. од екстерното тестирање во оваа емисија ќе мора и да кажете каде сте подготвени што да менувате, Може меѓутоа во би- другиот дел од може би емисијата. Самиот закон за екстерно тестирање има колизија помеѓу членовите во законот. Тоа го утврдил Државниот завод за ревизија. Ако сте го прочитале извештајот, годишниот извештај. Тој извештај ви е доставен на 21.10.2015 година, сега сме 2016 година, значи 10 месеци, може би 9 месеци. А во МОН е примен на 19.10.2015 година. Тој вика вака, дека законот за екстерно тестирање, средно образование и така натаму, ова законско решение е во колизија со членот 45 од истиот закон, каде што оценката 1 е нагласена како непреодна оценка, а овдека се вбројува во вкупниот успех на... И ова Министерството не успеало за една година да го промени за годинашното тестирање. Ние пак ќе имаме ученици кои ќе завршат 4-та година во средно образование и кои ќе добијат, не дај Боже да добијат, единица во свидетелството и ќе отиде во некоја друга држава да се запише, ќе му кажат вие не може да се запишете овдека затоа што имате слаба оценка во свидетелството. Значи оценките да ги тргнеме. Мене ме интересира покрај тоа што погрешно толкување на професорот. Јас морам да му кажам. Ако мисли професорот само со еден член за оценката да го смени концептот, грешка е. Затоа што велиме ние сега цело време зборуваме суштински да го подобриме концептот за екстерно тестирање, а суштинско менување на концептот за екстерно тестирање не се менува со еден член од законот.
Дозволете, Туку, не, дека затоа има велам. многу забелешки и во извештајот, и во нашите анализи. Не, знаете што, професоре, тоа е најмал проблем ние да го тргнеме тоа. А тргнете го. Ама тргнете го. Дали се решава проблемот, просто полека. Еве уште еден. Еден од проблемите решаваме. Ама не еден. Еден. Ама ние пак да се занимаваме следната година со други проблеми пак. И па 5 години Затоа ако не велам можете јас, да ги решите. или да седнеме како што треба. Институцијата, Министерство за образование и наука, универзитетот, што да не, да бидат и асоциациите на невладини организации, па и медиумите, сите што се занимаваат со оваа проблематика. А зошто не седнеме? Само момент. Значи, со вас не се сложува просто што велите дека тој се закон да се менува и да не гласи оценката. Да, ама ние цело време велиме дека прашањата не се во ред, 500 прашања треба да запамти ученикот, треба толку 2 дена, 10 дена, 3 недели и не знам што и не знам Значи што. Министерството е подготвено да се менува концептот за екстерното Затоа велам тестирање. дека ние сме готови да седнеме, да разговараме. Тоа е да добро, видиме, да најдеме начин Ајде, јас на само и кусо, форма имам уште едно како- прашање. Само уште еднаш. Мислам добро да се дефинираме. Не сакам некој поинако да ме издефинира тука во емисијата и после емисијата. Значи ние сме готови и спремни. Значи да седнеме и да разговараме, да го подобриме моделот, концептот за екстерно тестирање. Дали тоа ние го подразбираме менување тотално или менување 10% или 1% или 5%, нема, многу е малку битно. Битно е сите релевантни фактори, сите чинители да бидат задоволни. Мене ме радува тоа што вие го говорите, значи има сте еволуирале во министерството од Па сега, јас минатата цело година време до кажам сега, и на нели? Лидија дека ние ги анализираме Ова прв работата. пат јас го слушам од вас, од представник на министерството, дека има расположение да се менува. Бидејќи на одговорите тука и колешката Секирарска. Професоре, да се подобри концептот Апсолутно. на екстерно Тука и тестирање. колешката Менување Секирарска нешто која друго учествуваше концепт. и во другите анализи. Кога ние ги доставувавме анализите до Министерството, категорички беа одбивани. Сега веќе после година дена слушаме од представник од Министерството дека има расположение. И тоа мене ме радува, апсолутно. Не, просто може би погрешно се сфатиле, Министерството за образование и наука секогаш било расположено да слуша, да седи, да разговара и да видим да најдеме решение. Но често пати, да бидеме реални, професоре, заради тоа што често пати доаѓаат несодржински многу предлози. Ние дневно имаме не само од проблематиката за екстерно тестирање, има разни предлози, има разни барања, има разни анализи кои што ни стигнуваат на дневна база. И сега ние да седнеме и да ги кажеме дека ова е во ред, ова е Добро, во ред. како ќе го направите Тогаш тоа? ние ќе треба да бидеме не министерство, треба да биде цела држава, за да може да еден постигнеме. прилог да ви дадам сега не како родител, туку како професионалец, како електроинженер кој што работел на системи за влада и со Министерството за култура и со Министерството за труд и социјална политика пред доста години во ситуација кога се менувале прописите и така натаму. Може многу лесно 21 век може да се направи многу лесно еден консултативен процес во кој што ќе направите вие еден сајт со форум и ќе ги објавите таму вашите тези за екстерното тестирање и за екстерното оценување. Објавете ги сите документи што сте ги добиле од сите пленуми, затоа што голем дел, иако е поинаков вид универзитетското образование, сепак и тие се осврнуваа на делумно на истиот вид проблеми, на меморирањето податоци, наместо создавањето знаење. Објавите ги сите документи, нека се сите достапни на јавноста, да слушнеме што вие сте сакале, да видиме што другите ви забележуваат или што сметаат дека е добар аспект на вашето и оставете го неколку месеци еве во тек на летото и во септември, оставете го за јавна дебата. И доволни се двајца, тројца во Министерството за култура кои што тоа ќе го читаат, кои што образование, да, кои што тоа ќе го читаат, сублимираат, ќе ги филтрираат предлозите во категории. Сигурна сум дека од организациите кои што досега им помагаа на средношколците ќе бидат подготвени да ви помогнат во тој процес и ние од родителскиот пленум без никакви надоместоци, значи бидејќи заедничка цел ние. Тоа се наши деца, ова е наше општество во кое живееме. Јас сум родител, да знаете. Да, две дечиња има, ни мене, не ми значи, и потоа, ама мора да се... Значи, најнапред да се пречистат сите можни идеи, ете да се отфрлат тие што се, не знам, далеку во вселената или што се неможни, но потоа со филтрираните идеи на вистина да се седне и да се разговара суштински. Ама не знам јас кој те праќа или вие од партиски побуди или не знам што како што Министерството се однесуваше лани со средношколците. Простете, ама тоа не можам да го заборавам ниту да го простам, бидејќи тие ви дадоа толку аргументирани анализи што на вистина беше навредливо. Да сакате да ги избркате децата од земјата, тоа ви е рецептот. Да им дадете такви тестови и така да се однесувате со нив. Простете, ама така одговорност кон нашите деца, кон нашата младина. Ние со единицата во освиталството не ги бркаат деца, да ги задржуваат, пошто надвор не ги примаат. И не е само единицата. Замислете дете кое што има сите петки и една тројка.
и на екстерното тестирање ќе добие тројка по тој предмет. Значи, реално оценил наставникот, оценката била реална, но просекот на детето ќе падне значително, може од одлично да стане многу добро детето. А реално добило оценката, само затоа што таа оценка се дуплира. Да. Значи, Предлогот на јасно многу ви се проблеми. допаѓа. Мислам, некако ќе мора таа анализа да се направи. Тука не можеме да донесеме заклучоци или не. Не, но како тоа би се одвивало? Не, мислам све во ред, мислам сите предлози се добро дојдени, мислам Океј. таму работа. Писмена форма да ви ја поднесеме покрај ова вака на јавна Може, што сцена. да не, можете ние се Кристијан Марковски поставува прашање. Првен добро вечер до сите панелисти. Првиот дел од прашањето ми е до професорката Секирајска. Што мислите за актуелниот концепт на екстерното тестирање? А вториот дел ми е до Незири. Што мисли за иницијативата што беше за екстерно оценување во високото образование? И што мисли за што беа протестите, па одеднаш почнавте со работните групи, ама од тие работни групи не се деси ништо, дека беа договорени некој негде да се одбиваат тие работни групи, само што студентите кај што ќе се појавеа, у 5 до 12 менјавте локација. Министерство да менјаше локација. Дали уште стои тоа како идеја екстерно тестирање за високо образование? Не сум надлежен сега да давам коментар во таа насока, затоа што има други кои се надлежни за високо образование да дават коментар. Не би коментирал. Вие се за средно советник за тоа. И за образовни политики, претежно средно и основно образование. Ако можем да одговорим на студентот, претпоставувам, така. Значи, ми постави ова прашање. Ние тука сме собрани за да кажеме што е тоа што не чини. Кажав пред малце, има многу аспекти низ кои може да се одговори ова прашање. Јас ќе се обидам вака накусу, би сакала баш и од вас коментари, од колегите исто. Вие велите дека тоа е моето мислење по основ на твоето прашање. Значи, велите дека со овој инструмент ќе го подобрите квалитетот на образованието и ќе ја смените менталната матрица на наставникот кој излегува дека досега не оценувал како што треба, а сега со овој инструмент ќе оценува како што треба. Значи, ме интересира, тоа е едно од забелешките и еден аспект на моето мислење. Зошто мислите дека со тоа што се вреднува објективност и професионалност преку еден тест, сметате дека ќе добиете здрава представа за тоа каков е професорот? Например, ако јас сум траљав професор, претпоставка, и од ученикот извлечам 2, и тој на екстерен тест добие 2, дали тоа значи дека јас сум супер професор од проста причина што имам совпаѓање меѓу оценките, што во крајна линија треба да се добие? Тоа е едно. Друго, она што е исто мој став по основ на ова прашање е критериум за формирање на примерок од ученици. Например, имате предмети кај што се оценуваат 5 ученика по одреден предмет. Кај мене менеджмент, например, 5. Кај вас по историја 25. Значи, вие не можете да вреднувате на еднаков начин различен број на учесници во тој процес на вреднување, затоа што го сакатувате наставникот. Така е. Тоа се статистички операции. Значи, апсолутно е неправилно. Трето, формулата според која се пресметуваат отстапувањата. Сте биле наставник, знаете. Едно е да имате ординарна скала или ранг скала, која ние викаме, според која ученикот се оценува со недоволен 1, доволен 2, добар 3, многу добар 4, одличен 5. Тоа е едно. А друго е да земате здраво за готово дека она што е разлика меѓу 1 и 2 е еднакво со разликата меѓу 4 и 5. Тоа го добивате со екстерното тестирање. Значи, ќе мора да излеземе од тоа исто став на адреса на прашањето на ученикот. Ќе мораме да инсистираме и се надевам дека тоа ќе заживее, да користиме пропорционални скали. Каде што, ако сакаме да го продолжиме трендот на екстерно тестирање, против кое колегата ќе се сложи, морам да напоменам, ние како ФЕЛА немаме против екстерно. Имаме против вака замислен концепт на екстерно. Тука да расчистиме. Така. Значи, ќе мора да се земе во предвид дека кога вреднувате наставник не можете да споредувате две неспоредливи големини. Значи, нешто што е системско решение, следено цела година, и нешто што е инцидентна ситуација. Затоа што може детето е болно, може препишало. Вие употребивте интересен пример пред малку, рековте, пак ќе кажам без пардон, нарушените меѓучовечки односи во колективите, исплетките и јас ќе те зафркнам е резултат на деградирање на наставникот со ваков инструмент. Затоа што сега секој се бори за себе, затоа што вие ќе истакнете ранг листа во која јас ќе бидам 6-та место 1. Се извинувам со сета гордост, јас сум 22 години професор.
Мојата награда просветен работник на годината 2013 ја носам вака, навистина со полно срце. Можам да доживеам утре да ме казните. Затоа што независно од тоа што сум најдобра во државата, ако мојата оценка се разликува од она што ја со сета љубов го давам на мојот ученик, се разликува од она што ќе го добие, И вие ќе потоа ме ја казните. мотивира професорката да продолжи И јас како што еден ден ќе работела кажам, до се сега. извинувам, што правам јас во оваа професија. И уште едно нешто. Јас можам јас можам да потврдам дека она никогаш нема да потврди од своето оценување. И тоа Јас не сум констатирам и сигурна. Но тврдам. не Јас смета не дека сум е ова сигурна во начинот тоа. на кој што Не, може сакам да кажам дека правилно може сватете би ме. вично е ова, али Може да се случи, затоа што ние не Да збориме. побрзаме малку. Само уште секунду, уште едно нешто. Различност на скалите за оценување. Дали знаете, на пример, дека според МОН двојката е од 8 до 12, тројката е до 19, четворката до 23. Тоа е стандардот според МОН. Зборам за тест 130 максимум. Да, во јуни 2014 екстерното тестирање изгледаше вака, според ранглиста. Ако овде, според МОН, од 8 до 12 е двојка, во јуни 2014 од 7 до 10 е двојка. Во февруари 2015 од 9 до 13 е двојка. Значи, вие имате овде апсолутен проблем со рамката во која вреднувате. Ако сакате да ве доживуваме, не вас, но системот цел, како нешто што треба да биде добронамерно, вие морате да имате изграден инструментариум со кој ние ќе видиме, аха, ова стварно 10 години е ваква скалата и не се менува. Ова у една година 3 пати се менува, а не па да не збориме по години. Последното, прашањата. Банка на прашања. Јас би сакала да го чуем вашот став. Ако вие имате цела година отворена банка на прашања, во која децата имаат отворен влез. Значи, они ги има, дали веројатно знаете, имате цели Facebook страници каде што одговори екстерно, каде што учениците ве сега е тоа во тек. Дајте бизнис трета, кој има втора, па дури и професорите, она што не смее да се случува. Јас не смеам да се вклучам во таа група, тоа не е наша работа. А има и професори кои за да се заштитат им ги одговараат, на цели ферман има таму. Ајде да видиме како изгледа тоа. Да ги видиме телопите од Facebook и реакциите и да ја слушнеме молитвата за екстерно. Не знам дали сте ја виделе, господине баш би Назири. сакала да ја видам, да. Ќе ја прочитам од тука, бидејќи не догледувам Не се до таму. гледа баш, Молитва за екстерно во името на тастатурата, маусот и мониторот, да падне системот, да снема строја. Амен. Значи, сакам да кажам какво чувство предизвикува екстерното кај некои од учениците. Стоп за екстерно. Значи, ова се некои од реакциите извадени кои што денеуве се појавија на Facebook, до кога ќе ги травматизирате децата, малку ли се 9 месеци тестови испрашувања, па сега уште екстерно потребни се измени. Да. Одговори за 300 денари. Одговори на прашањата за екстерно цена 300 денари за сите предметни основно и средно. Тотално промашена целта. Така е, точно. вредност. Професор, одговарам. од редовниот наставен. Да. Професорката вели одговарам на прашања и морам да признаам дека има ситници, добро да не го должам, да не го читам целото. Комуницираш со компјутерот, а размислуваш, јас моите ученици така ги учам. Значи, забелешката е тука на начинот на кој што се спроведува екстерното, екстерно математика. Заслужува преградка кога ќе му се падне математика и ако можеме, ако е подготвено едно прашање од Слагјана од Скопје, која што е родител, која дава еден пример екстерно за природни науки од 5-то оделение. А еве го прашањето, ова веќе се гледа. Значи за планетата, која планета го обиколува Сонцето во најкосо време и така натаму, може да го видите. И прашањето всушност на Слагјана е како да одговорат децата на ова и други вакви прашања кога има недоследности меѓу вистината и наставниот материјал понуден во учебниците. Сега сето ова и ова што го зборуваше професорката, имате збор. Да, јасно ми е. Мислам, не можам да кажам дека професорката измислува нешто кое што ги има фактите, аргументите пред себе, таму работа, затоа сме дојдени тука да дискутираме и да разговараме. Има значи такви испади, да кажам, и начинот на прашање кои што се подготвува, значи имаме со десетици илјади прашања кои што не можат све да се контролира одеднашка и да сакаме тоа не можеме да го направиме. Затоа велам дека не сакам да бидам досаден да ги повторувам моите ставови тука, дека треба на некој начин да се измени, да се најде начин и форма како да биде полесно за сите. Сега конкретно. Дали вие се согласувате дека деца од 9 години ги соочивме со учење на цел материјал, цела книга од цела година,
Во ситуација кога студентите им ја олесневме работата и тие полагаат на колоквиум. Ова е една од најчестите забелешки еве на родителите. Јас сега ќе ја преземам малку нејасно улогата, иако не ми е тоа дозволено, но дали вие се согласувате со ова или не? Ова е клучна забелешка во изминатите 4-5 години. Ваше право дали нема да да говорите. коментирам, нема. Предизвикува страф и кај деца и кај наставници и кај родители. Има Сигурно стрес, тоа, има дали стрес. беше тоа целта на министерството? Како мислите? Дали Да предизвикува, велите има страф. Значи тоа треба да се промени за да нема страф. Точно. И затоа велам дека не ни била намера на Министерството за образование и наука или на владата за ова Така политика е. за концепт да има страф. Добро, и еден од стрес, предлозите на точно. пример како екстерното да биде пофункционално е да не се одвива еднаш годишно и тоа во сите години бидејќи во Туку треба многу да се држави најде начин и имаме. форма, не сакам Само Лидија. на крај да речеме на основно образование. Па значи многу Има- поретко. Има еден модел, да кажам сега тоа мој личен став, Добро, моје лично размислување, разбираме. кој што не би било лошо да кажам со тоа тестирање да се постигнат 2-3 цели. Кој е тоа? Значи во со концептот на 9-летката или 9-годишното образование да бидат тековни тестирани, екстерни, така тековни, да не бидат осетливо дека денеска ќе биде. Што значи тоа неколку пати во годината Не, како па не мора, па може и така да биде, може да биде полугодишно, за да се провери знаењето на учениците, облигативно или задолжително да биде математиката, другите предмети да се менуваат. И на крај од образованието, основно да кажам, 9-летка, да се добие, значи, да се сумира сите резултати од целиот временски период на учење на детето, резултатите, од тоа тестирање, да кажам, екстерно или надворешно тестирање, и на крај да се провери дали тој ученик, пошто тоа на нас ни недостасува во концептот од 9-летката, тој ученик за која струка, за која насока ќе може да продолжи во следно Да образование. се користи како статистички податок. И како статистички податок и да биде оценуван и да биде сегуваш под контрола и на крај да се вреднува и да се каже дека синот на Сафет Незири не може да се запише во медицински и гимназиски струки Паралелки, да. или школи или паралелки, затоа што он според овие тестирања кои што ги има за времето на основното образование може само во средно стручно образование. И тоа многу А во опасно. суштински го видите тоа? Смените Многу прашањата, опасно. ако се пак само паметење на податоци, Зборувам, не видите. Тоа е моje размислување, личен став, дека може да биде како идеја за понатаму, за да има, значи, повеќе кратно, да кажам, ефект и да биде учениците оценувани, и да бидат тестирани, и да се најде начин. Дали ќе биде тоа со оценка или нема да биде, не навлегувам во тоа, пошто има експерти во ова насока кои што ви ќе случајно дискутираат. сите предлози што ги добивте, значи од студентски, професорски, наставнички, средношколски и родителски пленум се сведуваат на исто. Ајде да не зборуваме за лични идеи или за јас сум бил, ваму сум видел. Ајде да воспоставиме решенија, процес. Да. И низ тој процес да дојдеме до системско решение. Вистински слушајќи ги проблемите со кои се среќаваат сите и ситуацијата што вие од позиција на вработено во министерството не можете да ја предвидите. И јас колку и да ја замислам ситуацијата на наставниците, не сум наставник. Значи да почнеме еднаш да се слушаме сите и вистински, значи точно да ги гледаме, пак како инженер ќе кажам, да ги гледаме слабите места, затоа што тоа е најважно да видиме каде се слабите места на кои што ни паѓа системот. А после тоа кога сите тие слаби места, кога сите тие критични точки ќе ги отстраниме, како што е ете тоа формалноста на тестот, единиците и така натаму, тогаш да почнеме да правиме содржина која што навистина ќе придонесе и образованието да е поквалитетно, и учениците и наставници да се насочуваат и година за година, не само на крајот на основното образование. И конечно ете и во тие PISA тестови да постигнуваме резултати, а не е целта резултатот сам по себе. Тоа значи дека ние имаме функционални граѓани на ова општество кои што навистина ќе знаат што е знаење, кои што ќе знаат знаењето да го применат, кои што ќе бидат заинтересирани за учење, а не исплашени, кои што мислат дека дека треба да учиш за оценка, дека треба да се плашиш од казна, дека си така пикнат во едно калапче, те држат на едно кратко јаженце и сега ти треба да ги задоволиш сите, а надвор е пролет. И тебе ти се оди надвор, а овие 2 години од крајот на годината, наместо во радост, наместо во заокружување на целото знаење стекнато во тек на годината, тие ги поминуваат во стрес, а почувствителните деца и плачат дење и ноќ. Професоре, завршен круг. Значи, мене ме радува денешнава дискусија што ја водиме овдека и ме радува одобрувањата на Сафет за она што вика дека се подготвени да нешто се смени во делот на екстерното тестирање. Прв пат го слушам и навистина е некоја си вест за поздравување. Во тој дел ќе мора Министерството да посвети
многу поголемо внимание во создавање на условите. Прво условите, ние немаме во моментов услови за да го спроведеме екстерното тестирање според законот кој е донесен за екстерно тестирање. Ако ги земите на назад сите 5 години и така натаму, во делот на информатичката технологија, недостаток на компјутери, расипани компјутери, паѓање на систем, слаб интернет, немање на струја во училиштата, превоз на деца од подрачни во централно училиште по 30-40 километри, како смета некој стручњак во министерството дека тоа дете 40 километри кога ќе патува и ќе дојде да одговара на квиз прашања на екстерно тестирање. Мислам, таквите недостатоци мора да се отстранат. Апсолутно. Во ера на компјутеризација во 21. век, ние се бориме со тоа дали денеска ќе проработи системот во училиштето или нема да проработи. Во 9 часот почнува, во 9:40 нема уште пуштено интернет и така натаму. Добро, ма тоа се технички аспекти што стварно треба да се поправат, но во пакет со се друго и јас исто така ме радува што господинот Незири вели дека ќе на следниот чекор, следната промена би требало да биде на задоволство на сите вклучени. Кусо, бидејќи ни помина веќе терминот, завршно. Ако треба се изречат неколку поенти, јас поделам емоцијата со колегата, драго ми е што седнавме на маса најпосле да поразговараме. Имаме заеднички интерес тоа со учениците. Само би завршила со една реченица, јас се сеќавам на едни убави времења кога овој период од годината јас правев квизови со деца ненајавено. Ајмо дечки што правевме. Ако ви кажам дека немаше ученик кој не знае што сме учеле цела година. Значи тоа е тој поинаков начин, не детално прашување, туку поинаков начин на проверка на знаењата и како тие се стојале целата година. Уште еднаш инсистирам, значи никаде во светот резултатите од екстерното не користат за вреднување на ученици и казнување на наставници, туку за оценка на слабости и креирање нови стратегии во образование. Многу работи испрочитав подготвувајќи се за оваа емисија, стојам за ова. Да не ги кажувам примерите, бидејќи немаме време како е во Финска, како е Словенија, како во Англија, како во Америка и колку тоа сето се критикува. Дали ќе размислите и на оваа линија? Која е целта на екстерното тестирање во државата за да се поправи воспитно-образовниот процес, за да не го чувствуваат тоа учениците како стрес, како товар дополнителен на крајот од годината, да се изнајде начин на многу поинакво ниво нивната способност за примена на тоа што го научиле и за креативност да се развие. Нормално дека целта на министерството да се подобри воспитно-образовен процес. И следната година ќе имаме и се разбира дека не сакаме ние да има стрес никај деца, ниту страв кај наставниците, далеку од тоа. Сам сум родител и не ми е ниту мене се едно на кога ќе седам со моите деца да работиме во делот да се подготват за екстерното тестирање. И значи јас сум како останатите родители, но понекогаш се разбира дека треба да се толкуваат целите на една операција, на и до сега, меѓутоа сега да ве држиме за збор дека тоа ќе се случи. И да не чекаме до крајот на наредната година. Еве толку сигурно можете да видите дека ќе не примите представниците на сите пленуми да направиме еден мобет и уште сега да се фатиме за работа. Обврска да ги пренесам таму кај што треба да се пренесуваат, значи и можеби нема потреба да пренесам пошто ќе се следи емисијата, ќе се види ќе има проект контра, се разбира дека ова емисија се снима околу 2 часа и повеќе пред емитувањето. Добив последна информација дека Иванов, претседателот на државата, дал писмено соопштение дека ги поништува сите помилувања од 12 април. Информативниот дел, да речеме, од оваа дискусија да го споделам со присутните во студиото. Тука завршуваме за екстерното. Ви благодарам многу за учеството. Децата полагаат утре. Ви благодарам и вам на учеството. Првиот тест почнува потоа истиот процес на подготвување на среќа што ќе се падне за вториот испит. Резултатите ги добиваат на 13 јуни 9-тите оделенија, а на 17 јуни сите други. Така е? Така е. Без страв, со среќа на екстерното и ви благодарам на вниманието. И посакувам среќа и успех на сите ученици кои што ќе полагаат екстерно тестирање, па и на оние државна матура. Благодарам. Да. Ви благодарам многу. Довидување до понеделник.